Higijeničarka od Končanskog odeljenja za pedijatrije je potvrden slučaj na Morbili. Zdravstvenite ustanove čekat potvrda iz ušte jedna medicinska sestra od ova odeljenje. Dvete imale kontakt su zarazen pacijent. Higijeničarkata sega je hospitalizirana na infektivnoto odeljenje vo Štipskata klinička bolnica. Вчера примена е жена на возраст од 39 години на инфективното одделение со симптоми на морбили. Жената е вработена на детско одделение во болницата во Кочани и имала контакт со заболено лице од морбили. Таа е хигиеничарка и диагнозата е поставена за неа. Во Кочани предходно од морбили се зарази дете со церебрална парализа, а имаат уште еден сомнителен случај, станува збор за тинејџер. Морбилите се шират, а по две децении се појавија и во Штип. На инфективното одделение примено е 2-годишно дете со симптоми и се чекаат резултатите за да се потврди овој случај. Лекарите сметаат дека детето најверојатно се заразило во здравствена установа во Скопје, бидејќи било со претходна историја на болест. Според анализите на лекарите, над 80% од децата до 5 години се имунизирани во Штип и Карминци. Ризична група на деца кои што може да заболат од мала сипаница се дечињата, помалите дечиња, каде што опатот реков е помал со вакцинацијата, е под 90%, значи околу 80%, тие дечиња што се 2-годишни, година 2, и дечињата кои што не подлежат на имунизација. Во Штипскиот регион, децата од 1 до 9 одделение со вакцинација се офатени со околу 98,5%, што е и добра бројка. Но лекарите забележуваат дека оние 1,5% кои не се имунизирани во овој случај се ризични не само за себе, туку и за останатите околу нив.